Денеска, 14 март, интернационален ден на бројот Пи, кој учениците од математичката школа од Средното општинско училиште Љупчо Сантов секоја година го одбележуваат. Учениците изработија флаери на кои се опишува значењето на бројот Пи, кој е ирационален реален број, кој го претставува односот на обиколката на една кружница со нејзиниот пречник. А денес е 14 март, кој се слави денот на Пи, односно тоа е Архимедова константа, која го покажува диаметарот и радиусот во евклидовата геометрија. Тој има 67.000 бројки, што на еден просечен човек му е потребно да го искаже за 24 часа и 4 минути. Некои луѓе веруваат дека бројот Пи го има одговорот на многу прашања кои што се поставени во бесконечниот универзум и за крај сакам да им кажам на сите луѓе да веруваат во овие работи, да ги учат, бидејќи овие работи се едни од духовните, бидејќи тие не се купуваат со пари, тие се учат, тие се хранат, тие се гајат од ден на ден за секогаш. Исто така тие го одбележаа и денот кога роден познатиот физичар Алберт Ајнштајн. Ајнштајн бил германски теоретски физичар, најпознат по неговата теорија на релативноста и теорија за еднаквост на масата и енергијата. Ајнштајн ја добил Нобеловата награда за физика во 1921 година за неговата работа во полето на теоретска физика, а особено за неговото откритие на фотоелектричниот ефект. Неговите истражувања се дотолку импресивни, оти немале обимни наводи во поранешната научна литература и претставувале битен исчекор кон новите разбирања на физичките феномени. Ајнштајн станал светска позната личност по неговата формулација на теоријата на релативитетот во 1915 година. Неговата популарност има достигнато такво ниво, што во секојдневниот говор зборот Ајнштајн претставува за синоним за интелигентен или гениален. Последните години од својот живот ги посветил на изучување за обединување на теориите на гравитација и електромагнетизам. Овој датум, 14 март, во математичкиот свет се слави секоја година, затоа што ако го напишете датумот, се добива наједноставната апроксимација на бројот Пи 3,14. Инаку е познато дека Пи постои повеќе од 4000 години и се користел од вавилонците, а учениците од Кочанската гимназија секоја година го одбележуваат.